20 ноември 1900 година. Место: Салата „Славјанска беседа“ во Софија. Време: точно 20 часот и 30 минути. Преизведба на култната пиеса на Војдан Чернодрински, „Македонска крвава свадба“. Токму со оваа изведба удрени се темелите на македонската драматика и македонскиот театар, со тема исцрпена од секојдневието на македонскиот народ, актуелен и ангажиран. Тоа е театарот на Чернодрински. Тоа се нашите почетоци. Секој драмски автор, секој театарџија сонува за таков старт. Неговата драма, неговата претстава да допре до публиката. „Македонска крвава свадба“ е жив мит, чија популарност времето не може да ја погази. Напротив, во едно нешто нема сомнеж. Дури и оние меѓу вас што не ја прочитале драмата, не можат а да не помислат на приказната за младата Цвета, овчарот Спасе и чифлик сајбијата Османбег. „Македонска крвава свадба“ е драма околу која се нижат безброј митови. Од обидите да се растури публиката пред „Славјанска беседа“ од страна на турската конјичка стража, до тврдењата дека по изведбите на „Македонска крвава свадба“ се врбувале комити. Митовите се тука да ја поткрепат популарноста. Фактите се тука да не впишат во историјата. „Македонска крвава свадба“ е символ на македонското национално опстојување, афирмација на македонскиот јазик и култура, инспирација која постојано се препрочитува, или магија Еделвајс.